Објавувањето со задоцнување од 10 дена го урна упадството за изводи со национална припадност. Уставниот суд смета дека суштинска повреда на уставот е што министерот за правда Кренар Лога го доставил до архива потпишаното упадство на 29 мај, а објавено е дури по 17 дена, наместо во рок од една недела. Поради тоа поништено е упадството кое возможи во изводите да се внесе и графата националност. Кога уставниот суд донесува поништувачка одлука, тоа значи дека одлуката има ретроактивно дејство, сметано од моментот на донесување на актот кој што се поништува. Упатството е поништено бидејќи судот цени дека е направена повреда на членот 52 став 2 од Уставот, односно не е испочитуван уставниот рок во кој требало да се објави ова упатство. На 5. јули по собствена иницијатива судот поведе постапка и изрече времена мерка за стопирање на ваквите изводи. Оние граѓани што ваделе извод во тој кус период од 20 дена додека важело упатството, ќе треба самите да бараат поништување на документот. Секој граѓанин кој смета дека со поединачен акт или во случајот издавањето на изводите, може да бара поништување на таквиот акт во рокот 6 месеци од денот кога ќе се објави одлуката на Уставниот суд. Министерот Кренар Лога извади извод од матичната книга на родените во која е евидентиран како албанец токму на 27 јуни и веднаш го објави на социјалните мрежи. Излезе со тврдење дека упатството целосно е во согласно со законот од 95-та кој предвидува во матичната книга на родените да се води податок за националноста на родителите. Не се согласи со мислењето на мнозинството уставни судии дека тој податок не треба да биде содржан и во изводот и најави и ново упатство со иста содржина. Конечниот став ќе го изнесе на утрешниот брифинг. Потегот на Лога го поздравија бугарските здруженија и фондации. Веднаш ги повикаа македонците кои сакаат да извадат бугарски пасош, да ја олеснат процедурата со нов извод во кој ќе впишат бугарска националност. Пред судот е уште една иницијатива поднесена од Левица со која се успорува упатството, но за неа не е ниту расправано, ниту одлучувано.